Почитувани, органодоналството е нешто што значи највисок степен на хуманост, затоа што е една од најтешките состојби во која може да се најде една фамилија, бидејќи од една страна губат свој најблизок, меѓутоа од друга страна продолжуваат живот на повеќе други тешко болни. Оваа состојба е почната кај нас од многу одамна, меѓутоа се уште нема такво заживување да тоа е, да кажеме, секојдневие во однос на тешко помошта на тешко болните пациенти. Затоа застанувам зад оваа иницијатива да се подобри сознанието за органодонорството, да се подобри организацијата во однос на давателите на органи, да може да фамилиите да го разберат тој цел процес и таа цела потреба за најтешко болните пациенти да добијат надеж за враќање во нормален живот. Почитувани граѓани, јас сум доктор Тања Андјушева, специјалист по интерна медицина и интензивно лекување, субспецијалист по кардиологија. Долго време работам во медицината. Во животот и во својата кариера имам видено многу тешки пациенти. Интензивната нега ме научи дека мора правилно да се размислува и мора многу и многу да се жртвува како лекар за да се спасат многу човечки животи. Сега го организирам програмот за третман на пациенти со механичка циркулаторна потпора и како носител на овој програм секојдневно се среќавам со многу тажни приказни на многу млади луѓе, каде што за жал болеста не прашува ниту за години, не прашува ниту за имотна состојба, него едноставно прави инвалиди во општеството, прави единки во фамилиите, каде што никој не е во состојба да им помогне на тие луѓе. Многу е жално. Механичката циркулаторна потпора помага да тие луѓе полека се вратат во делумно квалитетен начин на живот, но сепак се врзани за апарати. Има и други луѓе кои што не се погодни за механичка циркулаторна потпора, на кои што срцето за жал им е крајно откажано, на кои што им прети смрт. А од друга страна, секојдневието се случуваат различни трагедии. Навистина има сообраќајки каде што жално е 20 годишен човек, 30 годишна жена настанала мозочна смрт, меѓутоа органите се здрави. Етичкото прашање е дали да се дозволи да тие органи пропаднат или можда да продолжат да живеат во телата на оние пациенти на кои што болеста ги осакатила и ги направила инвалиди во нашето општество. Тоа е суштината на органодарителството. Но тука човек треба да е многу благороден. Навистина одлуката за да се дадат органи е нешто највозвишено, нешто најхумано што владее во нас и што треба да биде во секој човек. Таа одлука во суштина е реалност и правилно олицетворение на хуманоста на секој човек. Затоа и ја поддржувам иницијативата на нашето здружение Храбро срце. Тоа се пациенти кои што не сакаат да бидат инвалиди на ова општество, кои што сакаат и тие да продолжат да живеат и да бидат дел од секојдневието и од нормалниот начин на живот. Дарителството на органи ќе им помогне на тие луѓе. Се надевам дека ова ќе има позитивен одзив меѓу нашата јавност во Република Македонија. Драго ми е што направивме трансплантација на срце. Чест ми беше што бев дел од тимот што го водеше пациентот во послеоперативните денови. Навистина тоа беше еден највозвишен момент што се случи во услови на корона, во тешки услови, но сепак со добра организација од Министерството на здравство и со добра организација на Националниот координатор за трансплантација успеа оваа мисија.
Докажавме дека Македонија е зрела и на ова поле. Докажавме дека кога сме обединети и кога позитивно размислуваме, ние навистина имаме моќ, енергија, сила, снага и знаење и можеме да бидеме успешни. Затоа не треба да заборавиме ниту на хуманоста, ниту на возвишеноста и треба од се срце, почнувајќи и со лични примери, да го поддржуваме моментот и актот и организацијата на органодарителството. Благодарам.